На прекрасен трен на терен, во идеални временски услови, под светлоста на рефлекторите, раководството на бригадници на Китго реши ја празници да ги потестат армијата на вивачи со два пријателски надпревари. Гости им беа пробригашките екипи на Македонија Ѓорче Петров и на Вардар од Скопје, а поради забраната за присуство на публика, се отиде на варијанта или солуција да се имитуваат и двата надпревари директно на програмата на Емнет и на веб страната на обете екипи. Во саботата на градски во Штип, тимот на Македонија Ѓорче Петро беше подобар и ја победа екипата на Бргалница со резултат 0-1. А стрелец на единствениот гол за гостите беше Филип Петров во 66-та минута. Во неделата во истиот вечерен термин се сретна екипите на Китго и на Вардар од Скопје. Вардарци беа по успешни победа со резултат 1-4, полувреме 0-3. Екипата на Вардар во воство дојде во 60-та минута со гол што го постигна Мартин Мирчевски. Тимот на Вардар го зголеми воството на 2-0 во 32-та минута. Стрелец на овој гол беше бразилецот Силва до Сантос. На веќе убедливо воството на Вардар зголеми Бојан Колевски со гол што го постигна во 33-та минута за воство од 0-3. И со овој резултат се отиде на одмор. Во второто полувреме Вардар настапи со сосема нова гарнитура, а и кај Китго во игра влегува сите резервни играчи. По тесен гол тимот на Китго го постигна во 67-та минута, а стрелец на голот беше стоперот Горас Теменов за резултат 1-3. Во самиот финиш на средбата, односно во 90-та минута, Горас Теменов со желба да го спаси својот гол си даде автогол за конечен резултат Китго Вардар 1-4, полувреме 0-3. На крајот свој коментар и изјави дадоа шефовите растотите штабови. Сами видовте многу квалитетен надпревар, значи свесно викнавме еден противник кој што ќе ни пружи силен отпор и нормално дека се очекуваше дека резултатот ќе биде тесен. Имаше шанси, имаше противникот. Мислам дека беа подобри за тој еден гол. И ја им честитам на победата, меѓутоа и за нас ова е една квалитетна проверка како се одмеривме со еден многу силен противник кој што покаже еден квалитетен надпревар, едно високо темпо што на нас во овој момент може би не успеавме да парираме, меѓутоа ќе ни биде многу од корист за потоа што го правиме. Ме стаја на Сладки Маки го мрите, сите тројца добро одбранија, овие пријателски надпревари се да добијат оние играчи кои што има и помала минутажа, затоа ги користиме. И еве може би не секојдневно меѓутоа тројцата голмани добија шанса на овој натпревар. Прво да се заблагодарам на екипата на Варда што ни угостои со нивното доаѓање и одигрување на оваа пријателска средба. Се работи сепак да не заборавиме без разлика на се во каква ситуација се наоѓа, тоа е актуелниот шампион на нашата држава. Мислам дека по мене влеговме малку во грч. Значи, премногу респект према противникот, се стабилизиравме таму некаде после 30-та минута, мислам дека примивме наивни голи по наши грешки и сепак морам да кажам дека имаме доста млади играчи за разлика од претходната година. Оваа година Китго е доста подмиден и ќе треба време за тие да се ухлупат. Ќе треба и многу такмици, ни влија и тоа паузата со коронавирусот, но сепак мислам дека од надпревар во надпревар ќе подобриме играта и за наши услови, за нашата втора лига, мислам дека тие деца треба да созреат. Пред се да се заблагодарам на гостопринството на Китго и на господинот Кире Гогов за одличните услови што ни ги пружи денес. Милини е да се игра на ваква атмосфера, на под рефлектори. Што се однесува резултатот, јас би го тргнал во втор план. Денеска беше еден, затоа сега контролен надпревар, да видиме до каде сме. Ние имаме скрос нова екипа, така, со неколку нови фудбалери кои полека се вклопуваат во мозаикот. И мислам дека подготвени, без разлика денешната победа, тргам на страна, како играме, радува тоа што Вардар полека сакам да го доведеме на нивото од прошлата година, каде што едноставно бевме многу успешни во првата лига и бевме шампиони со 10 бода. Така да чекор по чекор, овој Вардар има капацитет, иднина, младост, енергија и ќе биде само подобро во наредните надпревари. Моја желба е Бреганци да влезе во прва лига, затоа што тоа му доликува на вакви услови, на ова што се што изградено на тој клуб, на таа традиција, доликува Бреганци да биде во прва лига и по мене да се гради
полека ситуации за да иде и у Европа, затоа што многу малку прволигачи ги имат овие услови. Не зборам само за терени, општо за инфраструктура, соби за спиење на фудбалерите, ресторанти, така. Така да ја посакувам Брегалница се најдобро, а Китго да биде едноставно сервис за Брегалница да ги, нормално да ги кали младите фудбалери.